Почитувани, граѓаните на општина Газибаба на 30 септември испратија јасна и недвосмислена порака до власта на Социјалдемократскиот сојуз, дека го одбиваат и не го одобруваат договорот од Преспа, кој е крајно штетен по македонските национални интереси, кој требаше да биде вовед во неизвесна иднина за државата. Огромното мнозинство граѓани покажа одлучност како суверен кој исклучиво го има правото да решава за судбоносни прашања. Нашата општина се наоѓа во целосна стагнација откако Борче Георгиевски и СДСМ го превзедоа водењето на локалната самоуправа минатата година. Ветените проекти се само слово на хартија, предизборна измама и манипулација. СДСМ и Борче Георгиевски ги игнорираат проблемите на жителите, немаат никаков контакт и слух за нивните реални потреби и проблеми. Токму затоа, резултатите од референдумот во нашата општина покажаа дека СДСМ изгуби над 1500 гласа. На локалните избори освоија приближно 17.600 гласови, а на референдумот за гласаа околу 16.070 гласачи. СДСМ е казнета во општина Газибаба и тој тренд на опаѓање на поддршката ќе продолжи. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Газибаба се заблагодарува за покажаната демократска свест и ја поздравува зрелоста и одлуката на граѓаните во поглед на историското значење на овој референдум за нашата иднина и иднината на нашите деца. Македонија чекори храбро. Ви благодарам.